вечір. Ова четвртокотнова 2014 година на големо задоволство го започнуваме со три дами. Станува збора за жени чи супрузи се спортисти, како нивна голема поддршка, тие по потреба живеат во Македонија и надвор од неа. Ања е всушност сопруга на Павел Латман, еден од ракометарите од редовите на Металург. Додека пак Мара е сопруга на Кей Дейвис, еден од кошаркарите на МЗТ Скопје Аеродром. Анита пак е сопруга на тенисерот Предрак Русевски. Слушнате во продолжение како овие жени се снаоѓаат со брзото темпо на своите мажи спортисти. На секој успешен маж грбот му го чува успешна жена. На секој успешен спортист пак, ако може да им се верува на светските таблоиди, размазена джетсетерка со минимум 5 професии, која од која погламурозна. Но ако им се верува на нашите денешни соговорнички, сопруги на професионални спортисти, зад секој успешен спортист стои пожртвувана жена. Три дами, три успешни спортски приказни од три различни страни на светот. Ќе започнеме од најдалечната, она од преку океанот. Мара Елизабет Дейвис за себе ќе каже типична американска сопруга која живее европски живот. Родена е во Мидвест Сити, Оклахома, но поради обврските на својата посилна половина, периодов живее во Скопје. Оваа убава блондинка веќе една и пол година е во брак со крилото на МЗТ Скопје Аеродром, Кейт Дейвис. Well, it is very interesting. A lot of people view this lifestyle as kind of glamorous, and it's really not so much. We have to deal with a lot, you know, living so far away from home and being away from family and everything, but we're married, so we have to make sacrifices, and this is where Kate's job is, so we're here. Велат дека животот е оно што ти се случува додека си зафатен со правење други планови. Во случајот на дипломираната новинарка, навистина е така. I tell people that I never pictured my life the way it's ended up, but we make plans, but those aren't always the plans that end up working out for us. Не го планираше, но и се случи. Да го прелета океанот и динамиката на Америка да ја замени со лежерноста на Македонија. We really enjoy it here. We think Macedonia is a beautiful country, and as far as the people, like I said, they're really nice, they're great. We have some neighbors that treat us like family, so it makes us feel really comfortable being here. Секоја медаља има две страни, нешто слично како титулата господја Дейвис. When he trains and practices, I clean, I do a lot of basketball laundry. That's the non-glamorous part. Yeah, that's the non-glamorous part, exactly. I work out in my spare time and just try to keep occupied, and thank goodness for Skype and whatnot, because I get to call home, so that's nice. Откако е со Кейт во Скопје, надпреварите на имзата Скопје Аеродром и се на листата редовни и омилени активности. I usually try to be very positive and very encouraging. I never tell him, you know, you played an awful game, because I'm his wife, I'm supposed to be here and be supportive, and that's what I'm here for. Приказната на Ања Атман започнува 9934 километри подалеку и 30 степени по студено. Талентираната руска репрезентативка во атлетика пред 7 години на прослава на Нова година во родниот Волгоград го запознала младиот и успешен ракометар Павел Атман. Нејзината динамика совршено ја компензира неговата срамежливост. По 4 години врската ја крониселе со брак. По 7 години неговиот трансфер во Металург ги донесе во Скопје. Я спокойно переношу, потому что для нас это уже не первый переезд, и я на самом деле очень коммуникабельный человек. Не знаю, находим всегда везде русских. Также мы нашли Юлю с ее семьей прекрасной, с которой мы постоянно общаемся. Также здесь есть русские спортсмены, которые с Пашей играли в сборной России, играют также. И так, как я разносторонний человек, я там нахожу себе новые занятия и хобби. Для меня это спокойно прошел этот переезд. Далечината не и паѓа тешко, ниту обврските кои како сопруга на Павел Атман мора да ги понесе. Я не знаю даже што сказати. Для меня это считают нормальным. Паша себя не считает звездой, как бы, и каким-то там, не знаю, великим человеком. Он простой игрок, он стремится к лучшему, у него есть свои цели, он старается достигать каких-то высот в спорте. Павел и донел многу нови и убави нешта во животот, но поради неговата кариера ја згаснала својата и не достига ли атлетиката. Да, мне очень не хватает спорта, но я знаю, что я могу пожертвовать этим для своего мужа. И я стараюсь просто постоянно себя поддерживать, кое-где мы с ним соревнуемся, но
В основном я стараюсь заниматься в тренажерном зале, ходить в бассейн, ну и как бы держать себя просто в форме. Кога не оди во теретана, прави накид. Се разбира, сето тоа во деновите кога металург нема надпревар. Затоа што кога Павел е на теренот, Ања е на трибините. Без исклучок. Я на самом деле очень страстный болельщик. Я болею очень сильно и, во-первых, ярко. Мне кажется, меня видно отовсюду. И мне иногда за себя стыдно. Но мужа всегда поддерживаю очень сильно. Анита Русевска, за разлика од Ања и Мара, не морала да ја жртвува ниту работата, ниту семејството и пријателите. Незината приказна со еден од најуспешните тенисери во домашната историја, Предрак Русевски, започнува вака. Јас него го видов на телевизија. Он мене воопшто не ме познаваш. Во меѓувреме ми дадоа број од него, тој цело време беше на патувања, го видов во град, меѓутоа женско ко женско, ми беше малце непријетно да му се јавам, да се викам, што ако сега, што да му пишем, како ќе ме разбере. Меѓутоа, па така, по наговор на еден мој колега од работа, ме убеди. И така фактички почнавме ние да комуницираме преко SMS пораки, он се сеќавам беше на некои припреми во Австрија, и така, дојде во Скопје, ми се јави, излеговме, се видовме, бевме на вечера. И се препознавме и бендисовме. Да се биде животен супатник на професионален спортист, според Анита, воопшто не е лесно. Но од друга страна, не е ниту гламурозно. Многу нормално и многу опуштено е, многу скромно за некои си светски рамки. Тука е жртвата, фактички, ние додека бевме во врска предходно, пристигнал, какво е расположението, па изгубил, па победил, па да му дадеш поддршка, па дали бил расположен, па не бил расположен. Мислам, сите тие работи пропратни не се баш толку многу лесни како што мислат луѓето. Го критикуваш ли кога нема да одиде добро? Отпред некоја година Предрак престана да игра и сега работи како тренер, што значително и ги олеснува работите. Сега наместо таа да оди на Дејвис Куп, тој доаѓа во опера и балет. Да, знае да доаѓа. Омилена му морам да кажам, турен до операта. Значи, не знам колку пати дошол на незе. На 4-5 пати има дојдено. Не имам трема, апсолутно. Сепак јас не сум солист, па да ми е нешто да имам трема. Меѓутоа, убава ми е. Убава ми е кога ќе дојде, кога ќе праша дури и ќе ми каже нека конструктивна така критика, а ова ми се допадна повеќе, ова е подобар пејач, така знае да каже, не дека не има слух. Има многу голем кејф за пеење, ама едноставно нема глас. За пеење не го бива, но со рекетот беше одличен, а таа беше покрај него и во победите, и во поразите. Еве кои и останаа во сеќавање. Искрено да ти кажам, нема некоја, можам да ти кажам на која највеќе сум била тажна. На турнирот во Умак, додека играше, се случи една несреќа, заврна, па се прекина турнирот и он несрекна некако изгуби, а требаше наредниот меч, ако го победеше, требаше да игра против Джоковиќ. Од домот на Русевски заминавме спокојно и задоволно. Прилогот го завршивме со три нови искуства, три нови пријателки и еден заклучок. Љубовта бара жртви, вистинската истите ги заслужува.